Ti me menači si čuo za tako da? Ako me prašaš mene, ja sam ić ne čuo. Ić ne čuo. Ja sam čuo, ama ne sestorih muka je da pojdem, da go najdem. Pa dobro be. I da si go našel, šo ja ili će videš u to drvo? Mirizljivo to što? Pa drvo, ne samo što je mirizljivo, tu je lekovito, a i mnogo pari čin. Bela, deka čini po jedan minc od oka. A koji će odnese tako celo drvo grad, će se zbogati, će bide boga za cel život. Ja? A je, vistina li je to što veli za to mirizljivo drvo, ali ne je vistina? Ete, a sakaš će ti se zakolna, tatkom, bog duša da mi... A, bravo, za duša. E, biše odnel jedno tako drvo grad. Ja? E, pošto? Pa dobro be, zašto ne odiš ti vogradom, da odneseš jedno takvo drvo i da se obogatiš? Tatko mi beš odnal jedno takvo drvo grad, go donel celo to drvo. Se nas obrane građanite, gdje si ispod te pa? Oh, moj, daj drvo, daj drvo, tatko mi, kako što je redo davao drvo, oma to su, jele, znaješ tije građanite, loši ljudje be, davao tatko mi kaka na veresija od mirizljivo to drvo, davao. Ni pari, ni granki, ni lisija, ništo, se ispozele. Se vratil čovjek od bez pari, bez granki, si se vratil. I od toga šveće ne pošao, ni tu otišao da sobira od toa mirizljivo, lekovito i skapoceno drvo. A bre, Mejanđi, ti što misli da ovi je djavoli? Jas, jas, nif nemam rama. Со граѓанци? Со тие ѓаволи од градот не сакам да имам никаква работа. Ај, јас уште поедно да донесам да тргам. А то ќе носи чека, ја ви имаш, ај ту претајте да пиеме ова. Абе мене ми паќа ово хотозова работа. А тоа? Чо да ме до планината да го пронајдам тоа дело? Чек, уште поедно да си напиеме. Чек. Ali ostavi go čovječe, čovječe, odi bre, gdje mu pobegne sreća ta. Ne, ajde, nemoj. Udaj, udaj. Ajde, udaj. Arno reče čovjekot. Temek, lekovito drvo, mirizljivo drvo. Aha. А човек може цела вреќа азно да спечали бе. Само сечи, продавај, сечи, продавај, сечи, продавај. Само да го пронајдам тоа дрво. Аха! Абе, мали се бе, стојче. Еш! То ме врли во мисла, бе, да си се... А, бе, стои, бе, стои, че... Аме, да... Ела, мори, стојно! Ела, се бига, бе, деца! Ајде, не можам да мислам од... Аме,
да си се кош на мяс в планина. Па от дърво на дърво да си го пронайда място, миризливо, лекоито, безценето дърво. А, вземам секирата и право в планина. Па си... Абе, стойче, бе! Абе, оти маха ми правите, бе! Па ќе издат се, па дърво. Па си ги товара и да ги одесам град. Белки не се тие луѓе толку лоши, какви разбойници, ќе ги продадам и ќе печалам многу пари. Леле, каков чорбачија ќе станам, чорбачија ме, чорбачија ме! Ето ќе... Да се натоварам и право в град. Ова пойке не ми треба. Ќе станам чорбачија. Thank you.
обърне. Хей, аз го поздрави в капа му сина, а той ни слухо да трепне. Ха-ха-ха, ти ги продадам аз овия дърва. Ще напълнам сопари, ако ти си купам една уба капа, един костум, ама има все кой да ме поздравува и чест да ми чини. Хайде. Дети, добре, я? Добре си? Хей, бега. Чудна работа тебе. Чудни лига живеят в ограда. Хай, да тъгнам малко на кай. Чайр мало. Но да видам белки некои анке найдам. Човеку бе. Чекай бе човеку. Това бе. Откъй ги не да вие дърва бе? Абе мой си се дърва да съм си ги нашъл аз. Знам. Знам бре дека се твои. Тук ти не си свесен бре какво злато носиш на гърба бе. Абе знам аз и затова. Барам некој ан да можам да преслијам. Слушай, е, а бре не знаеш какво злато е ова. Не можеш додиш во секој ан, ей. Па каде да? Може, може да ти ги украда дрвата. Ха. Бе, ова е суво злато, бре човек. Велиш крадат тука, а? Крадат, крадат. Затоа треба додиш во некој посалам ан. Да бидеш сигурен дека нема да ти ги украда дрвата. Велиш, ако одам во посалам ан, да. Таму сум сигурен, нема никој да... Сигурен, каде да најдам? Посаламан, ха? Слушаме сега, слушаме. Ти одиш право вака по патов, па ќе завртиш малку десно. Ага. И ќе стигнеш до чашијата. Ага. Таму ќе прашаш некого и ќе ти каже кај има саламан. А, деме како прашам, ќе ми кажа. Ќе ти кажа, ќе... Е, фала ти, добар човеку, фала ти. Хајде, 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 хајде. Хајде. Е, шут села. Добре, не знае какво злато носи на грбу. Кој е тој сега собрал? Шо па да ја? Здраво, батко! Што ти ова леблевија на грбот? На камила ли ке се качуваш? Каква ме леблевија, каква камила? И од кај јас тебе, батко, на прв пат, тега на батко? Е, што сакаш да ти кажам, даде? А, ако сум сгрешил, е, да ти се плукнам на брадата. Што? Мене ми велиш? Тебе, тебе. И зашто бе да ми се плукнеш на брадата? Зашто на твојот сурат најубаво место е брадат. Лебе, што си се фатил ти за мојата брада, бе? Што ја фали на мојата брада? Ај бе, га тука, бе. Ај си! Море, убава мирис бе испуштил, ако не е од него, од дрвата ке е. Е, сигурно од дрвата. Чекай да видам. Хо, од кај ти се овие дрва? Кај ги најде овие дрва? Што бе, дрвата си се мој, кај сум ги си ги нашол? Си ги најдов јас? Си ги украл? Не сум ги украл, дай како сум ги украл. Те видал кога ги украл? Не сум ги украл, мој се дрвата, слушай, мој се дрвата. Дай ми дрвата. Абе, како давай бе, слушай, те викам на полу, ќе дрвата, дрвата! Не викай, не викай, се шегувам, мајта викам. Е, допад, не може се шегуваш, те викам джандарма, така е мај. Соланец. А, сповај ти, Анджио. Ама, да те опитам нешто. Опитај? Ова, графчево, треба да го платам башка или оди заедно со лежарината? Ова е саламан. Со лежарината платено ти е и графчето. Уште една овца за стриженје. Донел миризливи дрва. А,
Тетовско ева? Тетовско, тетовско, ама има и лупче малко. Ги продава. Колко? Една ока, еден минц. Добро, си може ли без лупче да го дузди се шама? Слушай, сега да го ядам, бе. Една ока, еден минц? Да. Що звариш, бе? Но го знае той дека се миризли. Хайде да му ги вземем, бе. Ама откай знае? Да, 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 бе. Слушай, ќе направиме една уйдурма. Така. Па сакаш сега, сакаш вечер. А можеш и на магаренцето да му го даеш. А што ми е така? Јас ќе си го касам. Да донесам уште троја сомунче малку. Не, не, ќе стаса белки бова. Да. А. Ако треба, и ти кажа. А, боли, ај, боли. Ај. Поведете, поведете. Што стоите? Влезете внатре. Влезете. Хвала. Добар ден, пријател. Добар ден. На здравје. А, полајте. Слагаш малку? Не, хвала, хвала. Буле, де. Хвала. Е шо вака во градот, пријателе? А? Донесов. Ова дрва за продавање, а? Ује. Дрва, а? Ага. Слушай. Една ока, еден минц. Шо рече? Една ока, еден минц, тапли дрва се овја. Не кој ти? Добар ден. Добар ден. Добар ден. Хе, бре, пријателе, бре. Много смешен човек, кој е пријател. Зошто? Некој те излагал, бе, пријател. Тоа е се обични дрва. Абе, зборувај што сакаш ти јас. Не те слушам, си знам јас какви дрва се овје. Ние дома се грееме на вакви дрва. Абе, ај, зборувај ти што сакаш, не ти верувам јас тега. Не ми веруваш, не. Не. Абе, оти така пра... Еве, праша го, пријател, тој ќе ти кажи. Кажи му, бе, пријател. Види, пријателе, ова се обични дрва, некој те излажал. Исти такви дрва, ние дома гориме. Еве, ако сакаш, дојди да видиш. Си знам јаш какви дрва се овие. Ти ако не веруваш, дојди кај мене. Па ќе видиш. Ако е вистина, еве, ќе ми ги дадеш дрвјата, без пари. Ако не, јас ќе ти ги платам скапо. Една ока, еден минц. Една ока, еден минц? Не море, минц и пол ќе ти дадам ако треба. Минц и пол? Еве, го имаш мојот збор. Еве, нека дојде и кај мене дома да види. Да, де, да. Ако не верува. Да. Е, добро. Јас само да ги оставам дрвата во Анот, да дојдам со вас. Аха, аха. Ха, ако ја земам јас таа пара, нема зошто да лежам во Анот, ќе си одам право дома. Да ги оставам дрвата, па ќе дојдам. Ајде, ајде. А вие почекајте ме. Ајде, ти не бригај. Овие луѓе, галиба, сакаат да ми направат некоја уйдурма. Оја си ги оставам јас дрвата во Анот, па утре ќе правам јас пазар лук за дрвот. Слушай сега, слушай вам. Ти ќе појдеш сега кај мене дома, така. И ќе кажеш на мојата домакинка пред да стасаме ние со дрва. Некаква едно миризливо дрво. Разбираш? Могно така. Да мириса убо. Добро, казва? Добро. Хајде, бргу трчи, трчи се. Хајде. Thank you.
Готово е. И остави. Е, шом ме свърши таа работа, ай да одиме сега. Одиме, ай. Добар ден, домаќинче. Добар ден. Повели се ми. Не сум за седење. Едно ракијче да се напиеш. Не. Брзам многу. Ме прати чорбаджијата. Да го навали шогинот и да ставиш едно дрво од миризливите. Од миризливите? Да, така рече. Зошто од миризливите? Е, не знам јас. Ми рече да порачаш да стави едно дрво од миризливите. Ама многу се скапи миризливите дрво. Е, тој знае. Така направи, оти тие брзо ќе дојдат. Јас морам да одам сега. Е, хајде, тоа да. Пријатно. Хајде да види што е куќа, а? А? Ајде, кажи, ајде, седи, не се плаши, седи. Широв, домакинке, ајде, веди. Повели, домакинке. Е, тасат ме. По едно кафе да клаш. Турско. Ајде, турско. А, иде. Пријателе, гледаш како мириса? А? Гледаш дека ние од истите дрва гориме, а? Видите? Ете, види. Тие дрва ние за горење ги клавам. Така? Не, не ви е за друго. Јас ќе ти земам дрвата, ама... Не сакам. Не е убаво кога луѓето се прават будал. Ето, тоа... Е, лажа! Ти ќе ти сака да ти се смеја. Ти треба... Слушай, ти треба да го најдеш тој човек што ти го рекол тоа и да го натепаш. Море да го скинеш од чот да го натепаш. Виде, виде. Абе, денеска какво време дойдеме на роден брат, не може да го натепаш. Абе, народ, еден писмилен бе. Добре, за никога. Слушай, пријател, да ти кажам. Е, ти виде, ние за горење и славаме. Па да ти дам некој грош, ја. Да, печат граш. Да си одиш, ти... Куку така, мислам, да не видиш без за пазарлакот утре. Ајде сега да појдам во Анот да си платам за жарена, ако за трвата пола и работа. Не, седи, чекај кафе, тоа ете кафе. И немој сега така мене да ми праиш. Се молам. Нема утре. Оти така, реков не. Јас веднаш сакам дрвата да изземам. Не, веднаш, утре јас да... Абе, немој, чекај. Како утре? Полека ме малку. Утре? Утре нека биде. Утре? Полека малку. Е, со здравје. Утре значи. Ама кај? Абе, оти вака ни правиш, бе. Оти вака, кој пушти човек? Абе, земи го кафето. Абе, земи го кафето. Земи го кафето. Шмрхни малку. Ајде. Су мислил Марите да му ги земе дрва. Ако бе душе да. Ќе се патиш, ќерата! Абе, зовеш ти толку време јас те барам, а? Зошто да ме бараш, бе? Како, бре, зошто? Што тебе, немам јас давање земање, што има да ме бараш, бе? Абе, како, немаш, бе, окото да ми го вратиш. Како, бе, сум ти го зел јас окото, кога прв пат те гледам? Ако не ми го вратиш, двете ќе ти извадам да најтам. Абе, како прв пат те гледам, какво око, бе? Абе, пушти ме, бе! Абе, како, бре, кој е око, бре? Кај се шеташ вака, бре, низ градов како да е твој, бе, а? Плати казна, инако утреба да го испиеш морето.
Какво море да изпиваме? Каква каза, бе? Што покажа, бре, како, зашто си ми дошол од друг вилајет овде, бре? Има да платиш казна, бре, разбираш? Не сум знаја, бе, јас... Што не си знаја, бе? Има да го испиеш морето и неку во него ќе те... Е, полека, бе, полека! Што полека, бе? Што полека, бе? Ќе те ме пати, бе, е, јас не сум знаја, бе, дека... Што? Не си знаја, бе, не си знаја, бе! Пати, Имаме диска поцени трба, нивки ги дадат, место пари. Може, а? Тоби може. Абре, не дам јас око за тарба, бе. Чекај, много се ска поцени, по-скапи си од чуво зла. Јас мислам да ги донесе дрва. Ако се толку скапи, може. Ајде ги донесе. Потребаме. Здраво, Живо! Здраво, Живо! Ти трајат ти, бе? А трајат сум, трајат сум, оти нека и закржаме. Којте се овие луѓе, бе, шо правите, бе, луѓе со човеков, а? Како шо прави, бе? Тај мене си тргнет! Бе, да, кај! Екај, полека има да, има нешто да ни враќа, да ни дава! Немај гајде, утре! Утре има ден! Утре има ден, секи! Сега кај мене да се одмори, да преспие! Роднина ми од тога не знам! Чекај, утре! Ќе те чекаме преданот рано взори. Да ги донесеш дрвата, слушај. И инаку ќе го пуштиме главата на тебе. Не, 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 утре ќе те чекаме преданот. Разбра? Хајде. А ова бабата ни го зеде. Утре мора да дојде. Ако не дојде, ќе му летни глата. Фала ти што ме спаси. Лош народ. Фала ти, фала. Сум те спасила. Мора уште не сум те спасила. Седни. Седни. Земи го столчето. Повајте. Како сум те спасила да знаеш ти што те чека уште? Многу лоши луѓе се тоа. Арами, грабители, многу лош народ се. Така и на мажот ми му направија кога дојдех му оцело овде прв. Ама, јас веднаш ги познав дека тоа се... Истите луѓе дека ми се преправа, ми прават некоја уидурма. А, да знаеш колку ги има тие низ градот. Знаеш што? Имаат главатар. А? Аха, се што ќе ограби, го носат кај него на вечер и му даваат половина. И ако некогаш, некој ќе каже дека е остил работата за утре и дека не ја завршил, многу се лути. А, и што да правиш? Јас ке ти кажам, ти реков мене маката, покрај мажот ме натера. И одев по нив и одам на вечер и слушам што прават та. Се му кажуваат што зло направиле преку ден. И ако некој нешто не свршил работа, ако оставил нешто за утре, многу се лути. Е, тогаш кога е лут, тогаш можеш ти да си го видиш, ај ротови. Аха. Утре, кога ќе дојдат кај тебе, како што се договори. Ти да бараш да те носат кај главатар. Како ќе ги натерам да ме носат кај главатарот? Знаеш што? Вети им ти дека ќе им го кажеш тоа дрвото горе во планината. И дека ќе може да си насечат толку колку што си сака. Ке се излажат и ке тоа. А од кога ќе ме одведат таму што да кажа? Тоа ја. Зошто не си канот, бе? А, ми текна нешто и тргна попат да ве пресретнам, да не доаѓате бадијала до анот. А дрвата, кај ти се дрвата? Да ме носите кај вашиот главатар и таму ќе ви кажам за дрвата и ќе го направиме пазарлукот. Каков главатар, бе, главу челен? Ние немаме главатар. Знам дека имате главатар, знам.
ако ме носите кај него, за таа работа јас ќе ви кажам каде е миризливото дрво. Е, и ќе можете од него да насечете и да наберете колку ви сака душа и да се обогатите. Само да ме однесете кај вашиот глава Тарсија. А? Оле, ајде, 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 први, ајде. Έκλειες μόνο από τον Ισαμάκη και τα βίσου το μουστακιμά. Αω, αω, δε, αω και σε στραντώσε ο Ιτζέτα. Добро утро, главатару! Добро утро! Што бавате ли вие? Ајде, поверете, седнете. Седнете да видите. Седнете, седнете, ајде. Ајде, седите, бе. Седите. Не се плаши, седи. Абе, што барате ви вака рано наутро, не ли се договоривме на вечер да доаѓате, а? Е, сега, ма знаеш како, нели, ти рековме, ова е работава што требаше да на, рано наутро да се направи. Еве, ова е човекот со дрва. За оние дрвата што треба да не ги дали. Да не. Добро, јас ви реков уште с нощи. Ништо не треба да се остава за утре. Така е. Работа, ако не завашиш денеска, утре нема. Така, така е. Е, сега, вие не се прашувате, туку се прашува човекот. Да, ако е умен, Бога ми, вие ништо не може да биете. И јабанже и прост целанец. Не верувам дека многу ќе му штрака у вас. Вие му ставите цела ноќ да мисли и сега, тоа е прост, а вие сте умни, а? Ајде, кажи, што ти бара вие двајца овде? Е, главата вака беше. Ој, овде. Вели да му го дам него, ој, моето око, чу ќе било него. А јас му велам, нека го извади тој, неговото око, јас ќе го извадам моето, па ќе ги мериме. Ако се исти, ќе му ги дам него и се. А ако не се исти, јас ќе си го вратам моето и тој, неговото. Како бре? И ќе го извадиш ли бе, а? Еви, како да го вадам главата на сега? Е, ајде сега ти нему да му платиш каза. Ајде, плакај, плакај, плакај. Ајде, плакај, плакај. Ајде се, плати се, плати. Е, да. А овој другиот, што ти бараше тој? Ништо јас, главатару. Не, не, главатару тој рече или да платам джеза, т.е. да му ги дадам дрвата без пари, бакшиш, или да го испијам сето море. Јас му велам, добро, ќе го испијам морето, ама тој нека ги запре сите реки. Оти, не бива јас да пијам од морето, а реките да течат. Нека ги запре. И ќе ги запреш ли, а? Кај се запирале реките главата, па... Ајде сега и ти да му платиш, човек. Ајде, плаке, бре! Ајде, човеку, се јас одрави, ќе острижа кожите, ајде. Па... Јас убо сум рекол, кога ќе зафаќате со некоја работа, треба од корен да ја фатите врвот. Така е. Абе ние... Така е, ми како е. Го сапнавме... Вие го сапнавте лукото уште... Така. Е, така. Сега, ајде со здравје и да знаете, утреш куќа не крепи. Е, фа. Разбавте ли? Така е, значи, утреш куќа не крепи.